Денес не стојам само во моје лично име тука, туку стојам во име на сите обвинители кои се зад мене, како и дел од обвинителите кои не се на годишен одмор, тоа се обвинителот Рустеми, обвинителот Донев и обвинителката Фетаи. Меѓутоа стојам и во име на целиот истражителски тим на специјалното јавно обвинителство и во име на целокупната стручна служба од ова јавно обвинителство. Сакам да ве уверам сите дека наш примарен интерес е зачувување на интегритетот на оваа институција и сакам сите да ве уверам дека секогаш како обвинителски тим, како истражителски тим и како вработени сме постапувале согласно законските прописи и секогаш сме се труделе да бидеме на ниво на задачата со тоа што ќе дадеме одговор на сите прашања кои значат справување со криминалитетот кој што бил задача да го истражуваме. Во оваа насока сакам да потенцирам дека ние стоиме за работата која што сме ја завршиле досега. Ве уверувам дека сите постапки кои што имаат веќе обвинителни акти и за кои што имаме судења не се доведени во прашање од причина што и моите колеги и јас може да потврдиме дека нашето постапување во нив било во рамки на законските прописи. Воедно сакам да изразам сакам да ви информирам дека ние внимателно ги следиме случувањата и се разбира дека во однос на актуелните случувања изразуваме голема загриженост. Меѓутоа, во ист момент апелираме да се почитува начелото на пресумпција на невиност, бидејќи тоа е нешто што не прв пат го споменуваме тука пред вас, од една страна. Од друга страна, сакам да потенцирам дека се придружуваме на повикот на јавниот обвинител на Република Македонија да секое лице кое е засегнато од криминалитет ваквите активности ги пријави. Исто така ги поздравуваме напорите на надлежните органи ваквите активности да ги истражат. И сакам да потенцирам дека и како индивидуи, меѓутоа и како институција, сме отворени за соработка со колегите, било какви информации кои што би биле релевантни за истраги кои што ги водат другите обвинителства, сме тука да помогнеме, сме тука да ги размениме информациите и доказите, се разбира, доколку бидеме контактирани за такво нешто. На крајот само кратко би завршила дека уште еднаш би сакала да потенцирам дека сите можни сомненија кои што инволвираат поединци или на некој начин ја инволвираат оваа институција, не смеат да ги доведат во интегритет постапките во кои ние имаме постапувано, дека целокупната работа на ова јавно обвинителство останува и верувам дека освен осудителните пресуди кои што ги имавме до сега, и во иднина ќе имаме осудителни пресуди за оние предмети кои што веќе се во рамки на судски постапки. Секако дека треба да се почитува презумпцијата на невиновност, како барате граѓаните да ви веруваат, ако вчера беше одземен мобилниот телефон на главната специјална обвинителка, а заедниот рекла, според некои извори, дека го изгубила, може би го заборавила во канцеларија. Не ја ни спомнавте дека се обраќате во име на Јана. Дали намерно ја изоставивте или... Каде? Како што кажав, тука сум во моје име и името на тимот на СЕО, кажав точно кои се колегите во чие што име се обраќам. И кажав дека ние го почитуваме началото на пресумпција на невиност. Во однос на детали од истрагата и прашањето не би можеле да коментираме. Тие детали треба да ги соопшти обвинителството за организиран криминал во однос на наоѓањата кои што тие ќе ги имаат. Колку што се сеќавам вчера, во изјавата на колешката Русковска, се уште немаме имплицитни информации дека специјалната јавна обвинителка е опфатена со таа истрага, а очекуваме и тука сме да ја побараме довербата од граѓаните, пред се затоа што досегашната наша работа тоа го оправдала од една страна и од друга страна, како што кажав, действијата на поединци не ги карактеризираат действувањата на целокупната институција. Како што кажав и на почеток, специјалното јавно обвинителство е една институција во која што работат и обвинители, и истражители со висок професионален и личен интегритет. Дали тоа значи дека се оградувате од нејзе? Како што кажав и предходно, ние апелираме сите случувања кои што се актуелни побрзо да се расчистат, затоа што и во наш интерес, и во име на институцијата, и во име на сите, и повторно ќе кажам, мора да апелираме на почитување на началото на пресумпција на невиност, посебно што уште еднаш повторувам, официјалните информации за сега говорат дека немаме инволвираност на специјалната јавна обвинителка. Како ќе се одрази
Дали овој случај во пресрет на лидерската среда во петок, на која меѓу другото ќе се зборува и за судбината на сојот. Вака, ние се надеваме дека целокупната работа која специјалното јавно обвинителство ја заврши, сите професионални стандарди кои што ги постави, дека тоа ќе биде примарниот мотив кога ќе се одлучува за судбината на оваа институција. Ние покажавме дека со посветена и детерминирана работа, борбата против корупцијата, посебно високата корупција, и текако е возможна, и заради тоа сметаме дека ваквите наши напори, ваквиот наш придонес како институција во рамки на таа борба треба да бидат земени во предвид. Исто така се оградуваме од сите политички контексти во рамки на кои може да бидеме внесени во тие преговори и се надеваме дека политичките партии ќе се издигнат и ќе ги издигнат своите дневнополитички интереси над интересите, мислам, интересите на државата ќе ги стават пред собствените дневнополитички интереси и веруваме дека на крајот владењето на правото ќе биде тоа што ќе ги раководи политичките партии во рамки на носење на решението за СЈ. Извесно време не информации ние немаме се уште, меѓутоа ние сме денес тука. За тоа сме. Дали да Катица Јанева, како ваша колешка, како е обично со која што работете изминатите години, дали побарате, не знам, објаснување од нејзин врска? Денес, лично... Информираше пред дали ја позна се оставката, што ја сообщи само. Вака, најнапред. Денес лично немам стапен во контакт со специјалната јавна обвинителка во однос на оставката. Оставката непосредно пред да биде објавена на нашата веб страна, би рекла, може би во исто време ни беше соопштена на сите нас, така што не бевме предходно информирани ниту за оставката, ниту за низините намери. Колку што знам, оставката и од она што беше информирано е се до изнаоѓање на решение, односно до 15 септември, до истекот на мандатот. Известен период бевте на... Може? Од вашите колеги, се извинувам, може од почеток? Дали некој друг од вашите колеги од специјалното јавно обвинителство е повикан на информативен разговор? Такви информации во моментов не само што немам, туку и да ги имам не би можеле да ги соопштиме, бидејќи тоа е предмет кој што се води од страна на организираниот криминал, обвинителството за гонење на организиран криминал, и не би сакале на никаков начин да штетиме на постапките. Напротив, како што кажав, наш многу голем интерес е тие постапки што поскоро да најдат разрешница и да дадат одговори на многу прашања кои што, верувајте, и нас не мачат. Можете извинете се, повелете. Последниот период некако се повлечивте од јавноста и дали може тоа да го прецепираме како несогласување со работата на Јанева, односно за сите овие постапки за кои што денес зборуваме. Дали имаме забрана вие да комуницирате со јавноста вака на пресконференција од вашата шефица? Вие и останатите обвинители, бидејќи не дававте ни изјави пред судење. Јас би рекла дека тоа е дел од стратегијата за односи со јавност која што менеджментот на обвинителството ја го донел. Важно е дека денес сме тука и во насока на началото на транспарентност сме тука да ви одговориме на сите прашања. Ја гледам обвинителката ви настапала тука, таа беше таа што во се спремена от империја, што даде јавни изјави околу случај. Ви соопштили што се случувало во цел овој процес пред да се отвори истрагата за Катицијанева која е терапијата вчера. Бевте ли информирани дека може да има некакви активности, знаеше ли обвинителката за одредени дејности кои ги преземале се во сумничените, бидејќи и тука, дали имавте некаков разговор, односно, тие прашања, изминатиот период се зборуваше на голема. Вака, сите, како што кажав, сите информации кои што ги поседуваме во моментов, не би сакале да ги соопштиме на јавноста од причина што има активна истрага. Доколку бидат побарани дополнителни информации, може да дадеме. Меѓутоа, од она што можам да кажам е дека обвинителите кои што постапувале, од уверувањата кои што се разбира како колеги сме ги споделиле, таквото постапување секогаш било во рамки на законските одредби. Може ли, личните постапувања? Може ли да гарантирате тука обвинителката Стефанова, да, колку е тој случај издржан? Бидејќи излегува дека сведокот сака да си ја сврти топката, дека е измислен за да му биде земен рекет. Значи, истрагата, секоја истрага кога се отвара во оној момент кога имаме доволно основи на сомневање дека е сторено кривично дело. Односно, имаме основано сомневање. Во овој случај тоа не е исклучок. Во моментот кога е отворена истрагата, верувам дека колешката, како што сите ние како обвинители постапуваме, имала основи на сомневање дека е сторено кривично дело и заради тоа е и таа истрага отворена. Истрагата од она што логично следува треба да продолжи, да се испитаат сите тие основи на сомневање за да се види
дали останува само на основи на сомневање или на вистина тука постојат елементи на кривично дело, меѓутоа тоа треба да го каже на тамошниот тек на истрагата и истрагата треба да продолжи. Вие ќе продолжите да го гоните сведокот? Да. Дали ќе го продолжите да го гоните сведокот или не? Основ, па се договоривме ради сите овие работи, јас да одговарам на прашањата. Значи, основ за запирање на истрага не е тоа што се води некоја друга паралелна судска постапка за која што има индици за можеби други кривични дела. Секоја постапка е засебна, така што истрагата треба да се продолжи и да се испитаат сите наводи во рамки на таа истрага. По автоматизам, затварање на истражни предмети, затоа што има некои други индиции во таквите предмети, не се случило да настане. Можете очекуваме обвинение? Дали ќе го гоните сведокот и натаму, или ќе мора да се откажете, бидејќи тоа зависи од тоа е сведок во друг случај. Јас ве разбирам, ви го разбирам прашањето, меѓутоа уште еднаш ќе ви повторам. Секој предмет е за себе, секој предмет е за себе. Ова што значи? Ова значи дека истрагата треба да продолжи. Дали сведокот ќе се гони или не, зависи од резултатите од таа истрага. Ако сомненијата се потврдат и дојде до тоа дека имаме доволно докази дека сведокот сторил кривично дело, се разбира дека треба да следи обвинение за сведокот. Меѓутоа тоа, доколку не дојдеме до такви сознанија, се разбира истрагата се запира. Сето тоа зависи од натамошниот тек на истрагата и во овој момент јас не можам да прејудицирам како истрагата ќе заврши. Другата постапка, која што во моментов ја води обвинителството за организиран криминал, нема импакт врз актуелната истрага, зборувам правно гледано, бидејќи се работи за различен тип на кривични дела кои што се предмет на истражување. Која била улогата на КАТ? Криминал вчера соопшти дека действијата почнале да бидат преземани од ноември 2018 година до 2019 година. На 9 ноември беше објавена истрагата Империја. Во декември, во некакви чудни околности, односно претпоставувам дека тоа е правно образложено, меѓутоа излегува од притвор во Кукен притвор делот од осомничените, односно сите осомничени во Империја. Во март имаше поплава во СЕО врз кои што беа оштетени предмети, односно списи меѓу другите од Империја. Како тоа го поврзувате многу со случајности во прашање некако лети? Тоа заради тоа и апелиравме и во наш интерес е побрзо да се заврши таа постапка за да ние можеме да излеземе и со официјални детали од наша страна. Знаете како? Се води постапка која што е во фаза на истражна постапка и на вистина не би можеле, која што не ја водиме ние за да знаеме кои елементи би наштетиле на истрагата, кои не. И во овој момент верувајте дека не сме во можност, не дека не сакаме, нема проблем, ние ќе ги дискутираме прашањата, меѓутоа во овој момент имаме законска обврска да ја заштитиме и истрагата која што ја води јавното обвинителство за гонење на организиран криминал. Тоа е малку чудно во оче нова година да се даде позитивно мислење сите обвинети да излезат од притвор. Како значи, што ви кажа... Дали како колегиум вас на обвинители не ви падна чудно дека може би се случува нешто во чудно во случајот? А само 20 дена предходно се ја инсистираше да останат во притвор. Како што ви кажа, значи видете, како што ви кажа, сето ова е предметна постапка која што во моментов и да сакам да ви кажам, имаме законска обврска, тие податоци да ги зачуваме. Затоа и кажав дека ние за вакви прашања и одговори сме отворени прво и единствено за соработка со институциите кои што го расчистуваат случајот. Прво да видиме што им е нив потребно и во која насока може да се помогне на институциите, за потоа да изведуваме било какви заклучоци. Верувајте, во наш интерес е ова да се расчисти, затоа што сакаме сите ние да покажеме дека и нашиот личен и персонален интегритет воопшто не е засегнат во ниту еден момент. Дали се чувствувате како колатерална штета вие и некои од вашите колеги од незаконското и коруптивно евентуално такво работење на луѓе од внатре овде во оваа институција? Не би можела да кажам дека лично еве за мене, не можам да говорам за колегите, јас се чувствувам како колатерална штета, бидејќи целокупното мое лично постапување било во рамки на законите, било во рамки на интегритетот што секогаш не само што сум го имала, него сум го пропагирала и сметам дека работата која што ние ја имаме завршено како специјално јавно обвинителство и која што продолжуваме да ја работиме, говори доволно за самото тоа и не може во никој случај да бидете вие штета за работата што вие ја правите, а да бидете колатерална штета за тоа што работите по законите. Тој кој што се огрешил пред законот, милион пати сме кажале, одговорност мора да има
и тој кој што се огрешил пред законите мора да одговара. Сите се еднакви пред уставот и законите и тоа е порака која што секогаш сме ја упатувале. Не ретерираме, затоа сме тука да покажеме дека и ние стоиме на линијата да се најде доколку постои одредена одговорност и лицата кои што се одговорни нормално. Меѓутоа, како што кажав, мора да ги почитуваме постапките, пресумпцијата на невиност, она што е во овој момент, јас ве уверуваме дека интегритетот на институцијата, веруваме ние, длабоко веруваме и се надеваме дека нема да биде нарушен од можни сомненија како што и вие посочивте, пошто во моментов се можни сомненија за активности на поединци. Дали е случајно улогата на Катица Јанева за Империја? Дали таа само одлучувала кога да се побара притвор, кога да не се? Ви кажав, тоа е моментална истражна постапка за која што на вистина во овој момент не можеме да ви дадеме дополнителни податоци од тие податоци кои што јавно ги имаме објавено. Еве, овидите, не можеме. Значи, исто се однесува, не е тоа дека јас не сакам да ви дадам или не ги имам податоците, па треба да ви одговори колешката Лиле. Туку, верувајте, правно има процедури кои што ние мора да ги почитуваме, ако сакаме да има ред и ако сакаме да има владење на правото, ние мора да бидеме првите кои што ги почитуваме законите. Дали тие решенија за позитивно мислење за Камчев вие ги лично подпишувавте, господи Стефанов? Значи, вака, сите тие детали ви кажав и предходно и повторно ќе ви кажам. Не можеме да ги коментираме затоа што се делот и стралата на обвинителството за организиран криминал. Ние немаме податоци, ве молам, значи сите детали за истрагата, затоа за Империја дали се уште се испитува? Истрагата е жива, истрагата е жива, истрагата не е запрена. Кои се конкретните активности кои што се преземаат во рамки на истрагата во овој момент не можам да ви коментирам, меѓутоа не се работи за истрага која што е затворена. Сведоци кои што доаѓале тука сега не знам тоа дали е точно, меѓутоа еве да ми објаснат. Немам таква информација јас. Само може би, меѓутоа немам таква информација. Што побара од вас од обвинителството за организиран криминал, освен што ви го зема 80 минути? До сега, колку што знам, официјални контакти сме немале, затоа и ние изразивме подготвеност за соработка и затоа изразивме, го упативме тој апел дека во било кое време и како институција, како поединци сме отворени за соработка. Која води работата? Молам? Сурни са ли гледат во очите, поготово на обвинетите? Ќе го имали дигнитетот и интегритетот обвинител кој ќе влезе во судница, како пред вчерашниот? Знаете како, јас би била разочарана доколку е нарушен угледот и доколку луѓето почнат да ги перципираат, како што кажав и на почеток, сега за сега шпекулациите и информациите кои стојат во јавноста, доколку почнат тие да ги перцепираат како референтна точка за однесувањето на еден обвинител. Јас се надевам дека во сите постапки, еве јас кај што сум била како пример, верувам тоа е примери со сите обвинители, сите обвинети точно знаат обвинителот со кој што комуницирале, каков интегритет има, како одела таа комуникација и сите такви детали. Така што искрено се надевам дека и понатака интегритетот е задржан. Дали мога, не знам дали ме видите. Да, повелете. Пат ми налива телевизија 21, дали можем да чуеме господу што има да каже о нејном случај, пошто и ви причате о томе, и дали можете да ја дадете дозвола да приќе да нам каже нешто пред камера? Јас како што кажав, не е проблем колешката да ви даде информации, меѓутоа во оваа фаза на постапката не сме во можност да ви даваме детали. Не е дека колешката не сака. Штом ќе биде во... Знаете како? Она што ќе бидеме во можност да го соопштиме во моментот кога ќе бидеме, еве и колешката лично ќе ви го соопшти. Не е дека ние се криеме. Ама еве ова е лично прашање. Дали стравува дека ќе може да биде евентуално инволвирана во... Значи, видете да ви кажам, значи, уште на почеток која почна оваа пресконференција, мислам дека поставивме некои... Да, имате право да ја прашате. Точно дека имате право да ја прашате и јас ви ги кажувам работите кои што ние можеме да ви ги одговориме. Не само јас и обвинителката исто може да ви ги одговориме. Не, апсолутно не, зошто би се плашале. Во моментов... Формално правно шеф уште е специјалната обвинителка Катица Јанева, бидејќи оставката е со одложно дејство и во моментов имаме и заменици како и секогаш кои што ја менуваат специјалната обвинителка во нејзино отсуство, така што обвинителството и понатака има кој да е тука одговорен и има кој да ги раководи работите и да ги завршува. Заменици сме јас и колешката Елизабета Јосифовска. Она што е официјален податок. Друге на тоа дека узема телефонот, рековте дека снимале колеги. Чекайте, само момент, само, ај, поред. Кој од вас планира да се кандидира за незината место за
за септември. Знаете како нема решение за законот за специјално обвинителство, мислам дека е малку рано да зборуваме за такви некои предпоставки. Кога значи дека никаква координација се нема да збори, тоа ја нема. Во ситуација кога кредибилитетот на шефицата е нарушен и веројатно отсуство на глава. Верувам дека ние тука како колектив сме тие кои што и текако можат да го одбранат интегритетот и интересите на институцијата и затоа и беше мојот апел партиите, политичките партии. Пресред на лидерската средба. Да, во пресред на лидерската средба, да ги имаат во предвид интересите на граѓаните, да го имаат во предвид интересот на владењето на правото и на тоа дека треба да се овозможи истражување на ваков тип на највисока корупција. Велите формално правно се уште е шефица на специјалното јавно обвинителство, но според сето што го кажувате до сега, значи никаква координација сте немале ниту за оваа пресконференција, ниту пак за овие детали кои што ова не е пресконференција, уште еднаш да појаснам, значи ние одлучивме да ви дадеме одговор на новинарски прашања со оглед дека имаше многу голем интерес денес и ова беше една кратка изјава од мене, од колегите и од целокупниот колектив. Бидејќи сметавме дека како институција сме повикани и треба да го кажеме ставот на институцијата како институција. Сега, без координација на една... И какво унутрашнју контролу после онога што изашло синоќа? Значи, било како, пошто госпоѓа Јанева још водеше директор. Значи, било како истрага унутрашнја? Вака, од она што и предходно ви напоменав, сите тие информации поврзани со постапките, ќе бидат во наредниот период адресирани. Се уште еднаш ќе повторам. Обвинителката Рускоска вчера истакна дека специјалната јавна обвинителка Кати Цанева, коригирајте ме ако грешам, меѓутоа тоа е последното ја што бев информирана, дека се уште не е опфатена со таа истрага. Доколку се случат промени во одредена насока, ние како институција секако стоиме тука да се оттргнат сите... Значи, тоа ќе се обратите... Ќе се обратите во обвинителството за организиран криминал, ќе се обратите затоа што сите податоци за таа постапка се во рамки на тоа обвинителство и ќе се обратите таму за причините зошто е тоа побарано. Да се обвинителю одузме телефон. Дали е нормално? Дали е нормално? Доколку е тоа во рамки на одредена постапка и за одредени законски цели, нормално е, се разбира, сите се еднакви пред уставот и закони. Дали со вами имат узели тоа? Значи, ве молам... Ако нема некои други прашања, да завршиме. Ќе се подложите ли на ветинг за да се прочистите, за да што мислите за тој процес, бидејќи ова искаше дека е вашата шефица, значи главната обвинителка во СЕО. Што мислите за целиот тој процес, дали треба да се дали треба и вие во СЕО во обичното обвинителство и во судството подлежите на тој ветинг за да не се случуваат такви работи. Значи уште еднаш ви упатувам да почитуваме начело на пресумпција на невиност. До овој момент немаме официјални информации за инволвираност на било кој од ова јавно обвинителство, официјални информации зборувам и затоа мора да го почитуваме тоа. Доколку се донесе закон за ветинг и доколку тоа важи за сите, се разбере, ние немаме против. Во наш интерес е, верувајте, и индивидуален и како институција сите отворени прашања да се расчистат и да се покаже дека оваа институција има луѓе кои што постапуваат и работат и поседуваат голем и личен и професионален интегритет. И заради тоа и самите постапки не треба да бидат доведени во прашање. Не, ајде. Значи, да ниједен од вас се ние састал се, ние нема да сум никшени. Завршуваме. Дали можете да нам кажете? Да ниједен од вас се никада ние стрел се, ние нема да осумничени на кој... Тоа е малку абсурдно, бидејќи сите ние како обвинители сме сослушувале осумничени лица, што е наша законска обврска. Така да тоа дека не сме имале контакти со осумничените лица е абсурдно. Вие мора да го викнете, да го сослушате, да му кажете за што е обвинет. Се подразбира дека сме имале... Не може така да одговориме, се извинувам. Завршуваме. Па, последно прашање, ако е абсурдно да се праша дали сте се сретнале со некој од обвинетите, може би не е абсурдно да се праша зашто чутевте во целиот овој период, ако сте знаеле дека ваше предметот, она подпишувала документи и зошто чутевте, може? Или ја има нормално постапка? Значи, бидете да ви кажам, само момент. Прашањето во ниту еден момент никој од нас нити изјавил ни дека знаел, ни па дека имало состаноци со осомничени. Ве молам да не импутираме изјави. Кажавме дека сите постапувања биле во рамки на законските прописи, се разбира,
тука сме да дадеме одговори, отворени сме за соработка со институциите. Во моментот кога ќе може да ви дадеме дополнителни информации, се разбира, ќе дојдеме повторно тука и во таа насока ќе ви дадеме. Информации кои што биле јавни, споделувани по медиуми, ние си мислам дека тоа е нешто што се случува од вчера и дека треба да оставиме на органите да си ги истражат постапките.